седница? Големо е задоволството кога се одржуваат вакви седници, односно седници на кои сите советници едногласно ги донесуваат одлуките, односно тоа беше една од најбитните седници за програмата за 2016 година и на наше големо задоволство, на задоволство на граѓаните на општина Василево, сите програми беа едногласно донесени, што значи дека програмите се содржајни, богати за наредната 2016 година да изградиме она и да го реализираме она што е приоритетно за граѓаните на општина Василево. И морам да кажам дека сите програми се навистина надополнети со се она што претставуваше приоритет и предлози на граѓаните во изминатиот период и она што произлезе од одржувањето на форумите во општина Василево. И јас се надевам дека општина Василево сето тоа како програми ќе го вметне во буџетот на општина Василево и на наша голема радост, на наше задоволство, крајот на 2016 да видиме дека сите тие програми се реализирани. А во програмите имаме навистина капитални проекти кои ќе бидат од голем бенефит за сите граѓани на општина Василево. Јас пред себе ги наброел проектите кои треба да значат суштествено подобрување на животот на сите граѓани, а тоа се регулација на поројот на река Сушево, кој е еден од капиталните проекти, проект кој е ветен во изминатиот период за поплавите кои се случија во 2013 година. Исто така и улицата покрај самиот порој од 1200 метри, улицата од центарот на Василево па до местото Мистон и многу, многу други капитални проекти кои ќе значат севкупно подобрување на животот на граѓаните на општина Василево. Така е, во самите програми беше спомнато и одржувањето на локалните улици и патишта. Еден од приоритетните проекти е и реконструкцијата на патот од Старо до Ново Владевци, односно од магистралниот пат до Старо Владевци, вклучително и улица во населено место Старо Владевци, а тука може да наполниме и со изградба на пешачка патека која значително ќе го подобри сообраќајот и безбедноста пред се на пешаците кои транзитираат во овој дел, изградба на пешачка патека од бензинската пумпа до центарот на населено место Владевци, а не само тоа, во програмата за изградба на канализации, веќе оваа година, јавната набавка е веќе завршена, изберен е изведувачот, оваа година веќе отпочнуваме и со реализација на еден голем проект за оваа населено место, односно отпочнуваме со реализација и изградба на главниот колектор за фекална канализација за оваа населено место. Не само за населено место Владевци, со фекална канализација продолжуваме во повеќе населени места, пред се во рамничарските предели, значи во 2016 година треба да биде заокружена изградбата на системот за фекална канализација за населено место Ангелци, а отпочнуваме со реализација на системот за фекална канализација за населено место Василево, а континуирано продолжуваме и со изградбата на фекална канализација и за индустриската зона и за населено место Градашорци.